кога станува збор за автопати, во моментот се градат три. Едниот е веќе речиси готов, оној од Демир Капија до Смоквица. Во полнек и во длабока фаза е Скопје Штип и Кичево Охрид. Сите три заедно се 132 километра нов автопат, таму каде што го немало. Дополнително се врши реконструкција на три автопати, тоа е Куманово Скопје, понатаму се врши реконструкција на делот Неготино Гевгелија и се врши реконструкција на делот Гевгелија Смоквица, односно Гевгелија Граница. Се заедно во вредност од 850 милиони евра. Во моментот работи што се изведуваат само на автопати. Тука не ги рачунаме регионални, експресни, локални и така натаму. Само на автопати во моментот 132 километра нови се градат, плюс 40 километри се реконструираат, целосно вадење на асфалт, ставање на нов и нова сигнализација, се заедно во вредност од 850 милиони евра. Тоа е реално работење. Тоа не е замајување како што она што го говори Заев за 500 милиони евра ќе граделе, 500 километри автопат ќе изграделе. Ова е реалноста. Вака се работи реално, а не да се лажат граѓаните дека ќе се изгради 500 километри автопат, а дали 50 километри ќе изградат, е прашањето. Покрај автопатите има огромни инвестиции во експресни патишта, регионални патишта, локални патишта. Но тоа е друга тема. Вие ме прашавте за автопатите и ви одговорив за нив и не спомнав уште дека покрај овие кои што се во тек реконструкции, започнуваат нови, оваа денеска, Скопје Куманово, започнува реконструкција исто така на Велес Градско, сега во наредните неколку недели. И на Скопје, од Скопје кон Тетово, еден дел од автопатот, значи три нови реконструкции започнуваат на автопати во наредната недела.